Почитувани гледачи, ги следите регионалните вести на телевизија Кисиме Нада. Во нив ќе гледате. Локалната самоуправа отвори нов тендер за третман на кучињата. Осумдневен куќен притвор за лекарот од гостиварската болница кој се сомничи дека изготвувал лажни негативни ПСР тестови. Изборот на вештите жени овој пат ќе се одвива онлайн заради спречување на ширењето на COVID-19. Кучињата скитници остануваат голем проблем и опасност за граѓаните во Гостивар. Периодов се пријавуваат за честени напади. Локалната власт отвори нов тендер за третман на бездомни кучиња, со кој се планира да бидат опфатени од 200 до 300 животни. Но вела дека проблем е што кучиња се носат во Гостивар со возила од други места. Гостиварци немаат мир од бездомни кучиња кои ги има во голем број по улиците, парковите и други јавни површини. Изминатиот период во полиција се бележат за честени пријави за напади од кучиња скитници. Последните беа евидентирани во понеделник на улиците Мара Угринова и Беличица. Локалната самоуправа отвори нов тендер за третман на кучињата. Операторот што ќе се избере ќе треба да вакцинира, кастрира и чипира од 200 до 300 животни, кои ќе се заловуваат и носат во двата постоечки стационари. Ние имаме два стационари за кучиња скитници и се третирани околу 700 кучиња до сега. Експертите во почеток на нашиот мандат ни кажуваа дека има околу 700 кучиња скитници во Гостивар и тие се третирани до сега за 3 години. Овие со овој тендер се надевам уште 200 до 300 да бидат третирани и ќе бидат вкупно 1000 третирани кучиња скитници. И ако анализирате во цела држава на број на граѓани колку се третирани, не верувам дека некоја општина има третирано повеќе од општина Гостивар. Градоначалникот вели дека имаат сознанија и пријави од граѓани дека кучиња во Гостивар организирано се носат од други градови. Соработка со полицијата за да се спречи тоа немаме, нагласува тој. И се поставува прашањето од каде толку кучиња повторно во градот. Фул се двата стационари преполни со кучиња, тие се веќе чекаат ред за третман откако да заврши тендерот, да видиме кој оператор ќе го добие тоа за да почнеме со третирање. Јас знам дека ние немаме добра комуникација со полицијата во Гостивар и посебно последните 2-3 месеци имам впечаток дека има организирано донесување на кучиња скитници од другите градови, посебно од општините кои се раководени од ДУИ. Немам докази. Од СВР Тетово информираа дека до денес нема пријавен случај ниту потврдени сознанија дека на подрачјето на Гостивар со возила се носат кучиња од други места. Полициските службеници кои секојдневно вршат редовни или акциски контроли во сообраќајот, покрај другото имаат професионална обврска да го проверуваат и товарот, посебно во товарните возила. Евентуално во нив да не се превезуваат кучиња од други места надвор од Полошкиот регион. И доколку се забележат такви случаи, истите ќе бидат адекватно санкционирани, рекоа од полицијата. Продолжуваат подготовките за престојниот попис на населението во нашата земја. Во тек е селекцијата на пријавените на последниот конкурс за попишувачи, а денеска почнува обуката на реонските инструктори. Деталите беа изнесени на пресконференција во влада. За спроведување на теренскиот дел беа потребни 5055 попишувачи и 550 реонски инструктори. На конкурсите се пријавија над 10.000 граѓани. Обезбеден е потребниот број за отпочнување на пописните активности и за распределба на сите пописни кругови. Во тек е селекцијата на пријавените на последниот конкурс за попишувачи. Од нив во 30 реони веќе се избрани и се подготвуваат договори. До утре ќе бидат познати сите, ќе бидат објавени. Денес почнува обуката на реонските инструктори, која ќе трае до петок. Потоа, од недела, тие ќе ги обучуваат попишувачите. Во однос на нерезидентното население, последната бројка на самопопишани е 137.114 и темпото
забележливо се зголемува. Со учество на пописот секој придонесува кон тоа државата да има релевантни и точни податоци, а не предпоставки, за да може да се креираат политики за натамошен развој. Тоа ќе биде од корист за сите. Податоците од пописот се доверливи и заштитени по највисоките стандарди. Пописот во услови на пандемија е целосно безбеден и граѓаните треба да бидат спокојни. Здравствениот протокол за пописот 2021 е така изготвен до најситен детал за да се заштити здравјето и на попишувачите и на попишаните. Изборот на вештите жени овој пат ќе се одвива онлайн заради спречување на ширењето на COVID-19. Вештите жени не запреа со активности покрај пандемијата, почитувајќи ги сите протоколи, па затоа и манифестацијата е префрлена онлайн. Вештите жени никогаш не застануваат, вели Снежана Стојановска од Сдруженијето Вешта жена. Иако поради пандемијата со COVID-19, минатогодишниот настан Републичка Вешта жена 2020 беше прекината, учесничките и понатаму продолжија со напорна работа. Овој пат ќе се организира онлайн манифестација наречена Вешта жена 2020-2021. Деталите ни ги објасни основачот на Сдруженијето Снежана Стојановска. Во име на вештите жени на Република Македонија, сакам да ги поздравам сите позитивни личности во ова позитивно време со ковидот, но ние сме позитивни во еден друг смисол на живење. Тоа значи со појавата на пандемијата во март месец минатата година се прекина Вешта жена, одржана во 7 града во Македонија, но со настанатата сама ситуација ние веднаш се уклучивме во активности и не дозволивме да сепак останеме онака како што сме. Веќе веднаш почнавме со корона фитнес, тоа беа учество на жените онлайн, пуштаја клипчиња, се наградувавме и 6 месеци, откако заврши тоа во месец септември, веќе Једоарце, каде што јас и живеам, беше посетено од градовите 15 учеснички. После тоа успеавме преку нашите спонзори Слогапром и Диго да направиме активности пред славите, значи се правеа погачи, па се пуштаа онлайн, се гласаше секако и за постите од страна на Слогапром. Но никако не можевме да го исклучиме она незавршеното од 2020 година, а веќе навлегувавме во 2021 година. Ние решивме остатокот од градовите, што не ги довршивме, да нашата Вешта жена годинава гласи Вешта жена 2020-2021 со онлайн надпревари. Веќе градовите каде што не беше одржано, тоа се Струга, Прилеп, Битола, Куманово, Македонска Каменица и Краљево, Србија. Редоследно, како што надпреварувачките пријавени за учествуваат на Facebook, ги објавуваме во групата Вешта жена, сите гледачи можат тоа, сега моментално што ме слушаат, можат да се вклучат и да гласаат. Сега се одвива онлайн надпреварот за Прилеп. Можат да гласаат за кого сака со својот лайк. Со тоа што Струга заврши, остануваат другите градови, но откако ќе завршат овие општински надпревари, почнуваме со избор на Вешта жена на Република Македонија, тоа останува во вториот дел, наредниот пат, кога повторно ќе имаме прилика да се слушнеме, да се видиме и да ги објавиме сите други редоследни учества на надпреварувачките од 15 града од Македонија и секако гран при учесничките. Вештите жени за било која активност ги почитуваат протоколите за заштита од COVID-19. Борбата за едно нормално живење во едно ненормално време со пандемијата не смееме да си дозволиме да не совлада и да се најдеме во една тешка состојба, иако покрај сите тие проблеми, затоа онлайн надпреварите се одвиваат исклучиво
само со протоколи поврзани со она што нас ни се наметнува од сите градови. Значи, надпреварувачката која треба да учествува во собствениот град, си се организираат во домот свој, ја мести масата, се фотографира, се пушта. Јас би го поздравила Зоран Петров, зетот мој, кој што тој ги состава сите заедно, ги комбинира, ги спрема и ги пуштаме како група Вешта жена. Значи, немаме никакви проблеми во однос на комуникацијата. Гласањето се одвива преку Facebook групата на Вештите жени, каде што корисниците ставаат лајк на фотографиите од омилената маса, поставена од вештите жени од неколку градови во земјава. 8-дневен куќен притвор за лекарот од гостиварската болница кој се сомничи дека изготвувал лажни негативни ПСР тестови, определи судија во претходна постапка. Судија во претходна постапка на Основниот суд Гостивар вчера попладне на 45-годишниот жител на Гостиварско Чегран е лекар во Гостиварската болница, кривично пријавен за злоупотреба на службена положба и овластување, му определил 8-дневен куќен притвор и одземање на неговата патна исправа. Основното јавно обвинителство Гостивар поведе постапка против него. Во соопштение оттаму наведуваат дека осомничениот во 2 наврати месецов ја злоупотребил својата положба како службено лице, специјалист инфектолог во јавната здравствена установа Општа болница доктор Ферит Мурад во Гостивар. При тоа, иако во наведената лабораторија воопшто не се вршеле ПЦР тестови, осомничениот на 2 пациентки им зел бриз од нос и уста и за одреден финансиски надомест им издал лажен извештај за негативен ПЦР тест за SARS-CoV-2 вирусот, со цел да можат да патуваат во странство. Во 2 наврати тој го злоупотребил својот службен факсимил. На овој начин, од едната пациентка на 7 март наплатил 50 евра, додека на другата на 9 март и наплатил 1500 денари. Односно, вкупно за себе прибавил противправна имотна корист од околу 4500 денари, велат од обвинителството. Регистрирано едно прекршување на полицискиот час. Во продолжение деталите од полицискиот билтен на секторот за внатрешни работи Тетово. Во текот на изминатото деноноќие за неносење заштитни маски на вкупно 73 лица, 47 од Тетово и 26 од Гостивар, изготвени им се прекршочни платни налози согласно член 6 од соодветната владина уредба. Во овој период на Тетовско-Гостиварското подрачје на 44 лица од Тетово и 73 лица од Гостивар изготвени им се нови решенија за изолација од Државниот санитарен инспекторат, а контроли им биле извршени на 628 лица од Тетово и 451 лица од Гостивар со вакви решенија и при тоа не било констатирано непочитување на истите. Во периодот од 22 часот на 23 март до 5 часот на 24 март на подрачјето на СВР Тетово регистриран е еден случај на непочитување, односно кршење на владината одлука за целосна забрана за движење на граѓаните, односно на полицискиот час. Секторот за внатрешни работи Тетово, оделение за внатрешни работи Гостивар, вчера до Основното јавно обвинителство Гостивар поднесе кривична пријава против 20 годишник и 22 годишна жена од Република Албанија поради основи на сомнение дека сториле кривично дело тешка кражба, казниво по член 236 од Кривичниот законник. Двајцата албански државјани се сомничат дека во февруари и март годинава извршиле 2 тешки кражби во куќи во поширокиот Врапчишки регион и при тоа одзеле поголем број разновидни предмети. Тие вчера попладне биле изведени пред судија во претходна постапка на Основниот суд Гостивар, кој им определил мерка притвор и околу 22 часот и 30 минути тие се спроведени во казнено-поправната установа затвор Скопје, додека предметите што ги украле им биле одземени и вратени на нивните сопственици. Вчера вечер околу 22 часот и 10 минути во Тетовско Прелюбиште, полициски службеници привеле 58 годишник од ова село, кој еден час пред тоа физички го нападнал неговиот 36 годишен соселанец. Според пријавеното во нападот 36 годишникот користел и дрвен предмет. Тој бил задржан во полициската станица Тетово за целосно расчистување и документирање на случајот. Вчера пак во 18 часот и 10 минути 28 годишник од Гостивар пријавил дека околу 16 часот на улица Јана во Гостивар физички бил нападнат од 2 лица од гостиварските села Лакавица и Здуње. Според пријавеното во нападот едното од нив употребило и метален предмет. Се презимаат мерки за расчистување и документирање на овој случај.
Полициската станица за безбедност на патниот сообраќај ги засили контролните активности во Тетово. Санкционирани биле 19 случаи на некористење сигурносен појас. Минатата и оваа недела Тетовската полициска станица за безбедност на патниот сообраќај ги засили контролните активности во рамките на кои посебен акцент е ставен на користењето сигурносни појаси и употреба на мобилен телефон во возење. Во овој период заклучно со денеска откриени соодветно санкционирани биле 19 случаи на некористење на сигурносен појас и 16 возачи кои управувајќи возило зборувале на мобилен телефон. Едните и другите ќе се соочат со поднесоци и парични глоби кои зависно од прекршокот се движат од 40 до 50 евра во динарска противредност. Ваквите активности ќе продолжат, а до возачите се апелира да се придржуваат на законската обврска за користење на сигурносни појаси и да се воздржат од зборување на мобилен телефон додека возат, со што ќе придонесат за нивната и за безбедноста на другите учесници во сообраќајот. Неделава исто така со несмален интензитет во Тетово продолжија и контролите на паркирањето во градот и пред се на улиците Илинденска, Маршал Тито, Благоја Тоска и 29 ноември. Вчера биле санкционирани и подигнати 15 непрописно паркирани возила, претежно во така наречени двојни редови, во зона на крстосници и на други недозволени места. Почитувани гледачи, тука е крајот на вестите. Ви благодариме на вниманието. Пријатно!